Здраво, дечки! Еве сме во уште едно видео за C#. Значи во претходното зборувавме за клучниот збор и за енумерацијата и како што напоменав во претходното видео, значи денеска ќе се надврзаме на тоа видео. Реков да во претходното видео мислам дека споменав дека со енумерациите, значи може освен една да имате и повеќе вредности. Но пред да започнеме да зборуваме за денешната тема, доколку ме следите на YouTube каналот, доколку не ви е тешко, кликнете на subscribe попчето, кликате лайк на видеото што ги гледате, кликате share за видеата полесно да се шират и да дојдат до тие за кого е намената. Значи не ви велам да кликате subscribe и лайк за да имам повеќе subscriberi, да правам пари или нешто, бидејќи како што гледате на видеата нема ниту банери, ниту досадни реклами, ниту некакви спонзорирани содржинија од некои фирми, спонзори или како и да е. Значи кликнете subscribe и лайк за на YouTube чисто пријателите или луѓето да видат што вие гледате, па може би и тие ги се заинтересираат за видеата и така видеата полесно да се шират и ќе стигнат до тие за кои е намената. Значи, кој што гледате во моментот има 76 сабскрајбери, а мислам дека има повеќе луѓе што ги следат видеата, меѓутоа и не очигледно тешко да кликнат на ова црвено копче. Како и да е. Значи, продолжуваме со денешната тема. Како што велам во секој видео, значи, пред да го гледате видеото, значи, барем пролистете ова што е напишено некој пасус и текст, чисто да знаете пред да зборувам, зашто ќе зборувам и со тоа полесно ќе ме следите. Значи, рековме денеска ќе продолжиме да зборуваме за енумерацијата и ќе видиме како да направиме одреден енумератор да прима повеќе вредности а тоа ќе го правиме со помош на логички или со bitwise операции врз енумераторот. За да го овозможиме тоа, значи мора нашиот енумератор да го значиме со flags атрибутот. Исто така што е многу битно е вредностите за константите внатре во енумераторот, за тие што ќе користиме со логичките операции, значи со bitwise операциите, за тие константи што ги користиме, вредностите мора да им бидат power of 2. Значи во нашиот случај, што гледате овде имаме permissions енумерација, првата вредност не е power of 2, бидејќи таа нема да ја користиме со bitwise операторите, меѓутоа наредните ни се 2 на нулти степен, што не е единица, 2 на степен 1, што не е двојка, докато имаме наредно, би било 2 на степен 2 на степен 2, 4, 2 на степен 3, 8, 16, 32, 64, 128 и така натаму. Тоа ви е пишено во ова мало пасушче одека. Па, ајде да започнеме во Visual Studio. Ќе го копирам ова. Копирање на бугарски ми е. Google Docs-от нема врска. И ајде нашиот енумератор ќе го ставиме во namespace-от тука. Океј, се ни е во ред. И ајде во класата да креираме една променлива. Public permissions и ајде нека се вика со мало permissions. Добро. И овдека ајде да и доделиме вредност на, иако ќе има по дефолт на, ајде ние да ставиме на. Нека има на. Што ми се буни? Мора да е static, бидејќи сме во статични методи. Океј, се е во ред. Добро. И ајде да ја печатиме вредноста. Write line. Океј, и да видиме која вредност ни е ова. Ова треба да ни испечати на.
Окей, none. Айде да го тръгнем flex атрибута, да видим коя е разликата. Така ще гледаме се ни е исто. Окей. Значи нема некоја влочлива промена, иако позадина има многу промени што ни ги прави овој flex оператор атрибут. За да дознаете повеќе, значи имате еден линк тука и имате на крајот текстот уште еден линк за да видите по што се прави овој flex, или едноставно пишете на Google flex атрибут enumeration C# нешто такво и ќе најдете милион линкови каде што ќе може да допрочитате. Значи целта на овие видеа чисто да ве насочат на некаде, а ваша задача е да истражувате од тука па на натам. Исто како што е целта и на секоја образовна институција на секаде во светот, значи е да ве насочат, а доколку вие сте заинтересирани, значи треба сами да истражувате и да учите. Значи знаење со сила во глава никој не ви става. Океј, идеме дале. Чека се раководим по документа да видиме што има. Океј. Сега значи ќе видиме како да доделиме повеќе од една вредност и да тргнеме вредност од нашата променлива. Значи гледам овдека ставивме вредност на. Доколку сакаме ова да го подесим, да речеме на read, едноставно ќе може да правиме ова и да му речеме read. И тоа е апсолутно валидно. Кога испечатиме ова од него, сега нашата променлива ќе има вредност read. Океј, ајде сакаме сега да има и read и write. Како да направиме сега тоа? Ако направиме нешто вако, write ќе ни биде само write. Нема да ни е и read и write. Што гледате? Само write. Што може да направите тука е додадете уште една енумерација тука, што ги се вика read write и доделите и таа вредност. Меѓутоа не ни е тоа целта. За да работиме со повеќе вредности, значи користиме овој оператор pipe еднакво permissions.read. Океј, гледате, нема грешка. Доколку го испечатиме ова, како што гледате сега прима read, а претходно имавме none. Доколку промениме овдека да не биде power of 2, да не биде и ова none, да видиме што ќе се случи. Гледате сега, значи и none и read ни прима. Значи затоа none го ставивме да не ни е power of 2, бидејќи со него нема да користиме bitwise оператори и затоа нека ни стои 0. Значи за да не ни проблеми, none ни е 0 како дефолтна вредност и таа не си стои none power of 2. Океј, значи гледаме со pipe операторот, pipe еднакво, значи може да доделуваме повеќе вредности. Доколку сакаме, значи сега едноставно да прима и read и write, едноставно го копираме ова, еднаш додаваме read и уште еднаш додаваме тука write. И сега кога ќе испечатиме, може да знаете, предпоставите што ќе ни се испечати, да гледате read и write. Тоа тука го печатиме, ставиме чисто празно место за да ни е малку попрегледно. Доколку сакаме да тргнеме некоја вредност, ајде овој за write line ќе ви скопирам, да речеме сакаме сега write да го тргнеме. Permissions. Океј. И пишуваме со ampersand еднакво и со овој tilt оператор, не ти, кирилица ли наставено, што на Windows е другашно, другото заборек, окей? Permissions и да речеме рековме сакаме write да го тргнеме. Значи, ampersand еднакво tilt и вредноста што сакаме да ја тргнеме. И ајде да видиме дали се ни работи. Значи во првиот случај овдека се печати none, овдека ги има read и write и овдека сакаме да тргнеме write и да не се испечати само read. Ајде да видиме дали тоа ќе ни работи. И како што гледате, се ни е супер. Океј. Видиме што има понатаму во текстот. Тоа го поминавме.
Да. Значи, во енумерацијата може да додадеме и трета вредност овдека, значи може да работиме и овдека со логички операции. Значи може да речеме тука, да речеме трета вредност пол, што ќе ни прима read и write. И write. Окей, ајде сега да го пробаме нашиот пример. И го што гледате во вториот случај сега ги немаме read и write, туку вели all, значи ги приеме двете вредности. Значи тука може да правиме логички операции во самата дефиниција на енумераторот. Да видиме што има понатаму. Да, значи може да правиме со помош на оваа метода проверка дали има некоја вредност. Ајде да видиме како тоа функционира. Ајде, ова ќе го... ајде нека стои. Да речеме овде. Речеме if permissions .hasFlag и сега му даваме од енумерацијата permissions. Да речеме сакаме да провери дали има read. Дали има read. Окей. Console write line. Речеме we have read permission. Не сум сигурен дали со едно или со две се пишува. Мај битно. Окей, и да видим што ќе ни се спеши. Значи има read. Видејќи го отстранивме write. Ајде да видиме дали write. И write немаме и ова нема да ни се испечати сега. Како што гледаме, окей, се ни работи. И имавме уште нешто во документот, една метода искуцав, каде што користивме сето ова што го поминавме овдека. Ајде чисто да го ископирам, да не го пуцам сето од нови. Ќе ја ставиме под main. Каде ми се заградите? Copy. Нешто ми ги излезе заградите, што и да е. Окей, ќе го изчистиме, може и без загради. Како и да е. Значи, гледате, имаме static метода, која враќа енумерација и се вика check permissions. За параметар исто така прима енумерација од истиот тип. И кога ќе ги пратиме, да речеме, ова наша променлива овдека од типот на енумератор permissions, внатре креираме темп променлива од истиот тип, која назначуваме да биде на почетокот none и на краја враќаме. Значи, и проверуваме доколку нашата променлива има flag read на ова привремена променлива, додај ја таа вредност. Повторно уште еден if, доколку има write, додај ја таа, доколку има all, додај и таа. Како да е. И на крај ја враќаме оваа привремена променлива. А пред тоа, значи, печатаме вредност. Може тоа е да го. Место овие write, ајде да викаме методата, check permissions. Ставиме тука. Ќе ја ставиме и тука, ќе ја ставиме и тука. И да видим што ќе ни е излезе од програмата. И како што гледате, нешто слично. Кој што реков, значи, на крајот од видеото имате тука уште еден линк. Документот е надмина веќе 50 страни. Како што е тргнал, ќе стигне и до 100. Така да, дечки, мислам за ова видео доволно. Значи, уште еднаш, доколку не ви е тешко, кликнете на ова subscribe на видеото што ги гледате, кликнете лайк, доколку не ви е тешко, кликнете и share, споделувате на YouTube, на Facebook, на Twitter, каде и да е, значи, за видеата да стигнат до тие се кој е наменото. Бидејќи, еве, до септември сум слободен, ќе го правам ова што го правам, а потоа ќе видиме дали ќе продолжам или нема да продолжам. Сега летово сум слободен, кој што реков, од
пред една недела сум веќе и невработен, значи ќе одмарам малку мозокот и еве ќе се занимавам со ова што го правам, чисто да дадам некој допринос за оваа наша дали мала или голема IT заедница. Така да, дечки, поздрав до некој наредно видео.